како со позитивна мисла до една поубава реалност. Мотивацијскиот говорник Снежана Билко, која ќе го држи ова предавање, вели дека веќе една година работи како мотивацијски соговорник, а во Охрид досега има одржано два семинари. Ова е трето предавање, додава Билко. Огромна е моќта на мислата и никој не треба да дозволи да се доведе во една психичка состојба да падне. Ова ќе биде мотивацијско инспиративно предавање за моќта на мислата и како со позитивни мисли до една поубава реалност. Ова ќе биде едно предавање кое што ќе биде во еден прекрасен амбиент за мене, посебно значен во ресторанот Гладиатор, каде што сум и родена, нели, во таа самата куќа. Така што не случајно го одбрав тоа место и таа локација. Ќе биде предавање од 2 часа. Се надевам на голем интерес, охријани веќе се пријавени. Со оглед на тоа дека станува збор за нов тип на предавања, не може да се очекува голема бројка на публика, но постојано се зголемува интересот, додава Билко. Јас се надевам, јас се обидувам колку можам со сето тоа што го работам и правам. Интересот е голем, реакциите се супер, одлични. Луѓето ги практикуваат техниките и методите и на вистина доживуваат промени. Значи, мене ми ги кажуваат тие промени, кои што им се случуваат, со кои што аз премногу се гордам. Јас почнав во сето ова, бидејќи сето тоа го правев лично аз. И ги почувствува промените и на вистина успева. И на вистина функционира. Љубовта кон себе си, многу луѓе не се свесни колку е таа важна. Многу често пишувам статуси и секогаш велам, да, знаеме, треба да ги сакаш сите останати како себе си, меѓутоа дали се сакаме ние себе си и колку се сакаме себе си. Инаку настарот е закажан за 12 август со почеток во 19 часот.